Opak je interes od na Македонците, посебно на младите до 33 години за изборните процеси, но се помалку граѓани излегуваат на гласање во земите членки на Европската Унија, покажуваат резултатите од истражувањето во рамките на европски проект во кој се вклучени 5 држави. Во Германија и Италија излезноста на изборите е падната на 50 до 60%, а драматичен пат има и во нашата земја и Албанија, каде гласа 40 до 50% од избирачкото тело. Причините кои ги навели испитаниците во сите земји се исти. Корумпирани влади, незаинтересираност за граѓаните од страна на владата, како и нерегуларности при гласањето. Така да тие се некои од најбитните работи што ги извоевме, зошто тие не излегуваат да гласат. И покрај намалениот интерес, сепак Малта се уште има висока излезност од 70%. Европските држави пак, наспроти незаинтересираноста на граѓаните за домашните избори, бележат зголемена излезност за евроизборите. Малта е во многу добра позиција во моментот, бидејќи е трета држава во Европа по излезеност на гласачи. Жителите во Малта се заинтересирани да излезат на изборите и да го дадат својот глас, затоа што со тоа можат да влијат на донесувањето одлуки. Брекзит имаше големо влијание на глобално ниво во врска со гласањето и се надеваме дека во идните години тоа што се случува со Велика Британија ќе има влијание и ќе се поткрени свеста на младите. За добиените резултати издадена е публикација со препораки кои ќе бидат испратени до Европската Унија и владите на државите учеснички во проектот. Во нив се наведува дека медиумите и граѓанскиот сектор можат да одиграат значајна улога за едукација на младите, дека со својот глас на избори можат да влијаат при донесување на важни одлуки.